18 месечниот Андрија и неговиот чичко 24 годишниот Никола Маринковиќ се погребани денеска на градските гробишта во Ќуприја. Телата на трагично загинатите српски државјани вчера се пренесени и предадени на семејството Маринковиќ, вели за канал 5 амбасадорката на Република Србија во Македонија. Душанка Дивјак Томиќ им се заблагодари на македонските лекари, на здравствените и државните институции за покажаната совесност и грижа кон тешко повредените граѓани на соседна Србија во трагичната сообраќајка во понеделникот кај Удово. Морам да кажам дека сите беа особено посветени, особено сакам да им се заблагодарам на лекарите во клиничкиот центар, во болницата 8 септември, во болницата Наум Охридски, каде што беа сместени и лекувани повредените. Состојбата беше таква што бараше големо внимание, освен малото бебе кое настрада веднаш по трагичната сообраќајка, како и случајот со неговиот чичко кој почина по 3 дена. Сега се молиме и се надеваме дека ќе се подобри здравствената состојба на тешко повредената мајка на починатото бебе. И понатаму не престануваат трагичните настани поврзани со оваа сообраќајка. Во текот на вчерашниот ден, во Неготино, во посета на возачот на Форд Фиестата, која предизвикал сообраќајката кај Удово, Рајко Радојковиќ, дошле неговата мајка и кумот, но на кумот му се влошило здравјето и тој стигнал во Скопје, каде починал. Радојковиќ престојува во Неготино откако судија во претходна постапка му ги одзеде пасошот, личната карта и возачката дозвола, се додека не заврши истрагата за трагичната сообраќајка.